Да си кажеме со Трпе Дејановски, председателот на УПОС, и со Стефчан Егриевски од КСС. Господа, добро утро, добро дојдовте во студиото на Телма. Добро утро, благодарам на покана. Голем број забелешки во однос на предлог законот за плати во јавниот сектор и од двете синдикални организации. Меѓутоа, најактуелно, барем мене така ми се гледа, е најавата за штрајк во Македонската академија на науките и уметностите. Од утре Ману штрајкува. Така барем ССМ најавува. Зошто штрајкува Ману и што ќе значи тоа, како ќе се одвива тој штрајк? Таму колегите се организирани во Прогресивниот синдикат на образование, штрајкуваат за плати. Бидејќи, не знаме, 15-20 години мислам дека беше ситуацијата да во Ману вработените немаат добиено плати, поделбата на вработените знаете кака, имате академици, имате служба. Не навлегувам, не ќе да навредам никого, академиците треба и имаат многу поголеми плати од службата, меѓутоа службата е апсолутно запоставена, игнорирана. Многу години не се знае нивната ситуација, во кој закон спаѓаат, како треба да ги земаат платите, вработените го бараат само тоа што им следува, ништо повеќе. Добро, генерално последниве денови сте актуелни, односно актуелно е прашањето за предлог законот за зголемување за платите во јавниот сектор, па и двете, и КСС, Конфедерацијата на слободни синдикати и Сојузот на синдикати на Македонија се огласивте со голем број забелешки во однос на тој предлог закон. Може ли накусо да објасните зошто, што е спорно за вас таму? Може и КСС прво, па ССМ? Може. Значи, прво да спомнам само дека ние не сме, во моментот сме нападнати со многу предлог закони. Од февруари навака, значи од последните измени на законот за административни службеници, буквално, значи имаме нацрт на закон за систем на плати во јавен сектор. Имаме нов предлог закон за административни службеници, имаме нов предлог закон за јавни службеници, значи буквално една планина од текст која што баш би требало онака месеци за да се испоручите и да се изанализира. Меѓутоа е за нацрт на законот за системот на плати во јавниот сектор. Во суштина оваа материја, значи платите во јавен сектор, е регулирана со законот за административни и јавни службеници. За нас како административни службеници зборам. Така да сега тука повторно се прави некој обид да се, не знам која е целта на владата со ова, меѓутоа мислам дека во суштина целта е само да се одолговлечи, бидејќи административните службеници се уште немаат зголемување на плата. Минатата година ја завршивме со 18% инфлација, официјален податок на Завод за статистика, меѓутоа кај нас платите се уште исти. И сите овие предлог на закони во суштина се купување на време од страна на владата, само за да не се зголеми платата на административните службеници. Тука, по моје гледање, значи во овој закон кој што е 12 странички, многу небулози напишани внатре, меѓутоа боде очи дека во суштина покрај тоа што со законот, со новите измени на законот за административни службеници ни беа скратени бодовите за образование и за ниво, сега дополнително се прави удар на образованието. Викате дека сакате да направите стручна администрација, меѓутоа тука викате сега дека образованието на вработените ќе биде дополнителна компонента на плата, која што работодавецот, ако сака ќе даде, значи бодови за образование, ако сака нема да даде. Ако мислам, сакате да направите стручна администрација, ама образованието го ставате во втор план. Јасно. Дејановски, би се надоврзале со нешто или имате вие друг поглед? Не, колегата ги спомнати сите закони што се носат во моментот, сите закони, морам да кажам, е закон за работни односи. Работевме 5 години на еден текст на закон, за да во последните 2 месеци се даде сосема нов текст на закон за работни односи и се дадат 3 дена дополнително, односно само 3 дена да се дадат предлози за белешки по тој нов текст на закон, иако како што кажав се работеше 5 години на една верзија на законот. Моментално има јавни дебати низ цела Македонија, каде што сите Министерството за труд, социјална политика и сите заинтересирани страни се поканети да стават своји предлози и за белешки на законот. Мислам дека Министерството ќе свати колку има погрешено во самиот текст, поготово во оние делови на
каде што се уредуваат синдикатите, колективното договарање, преговарање и репрезентативноста на синдикатите, да не ги спомнувам другите права на вработените сите во цела Македонија. Не можам да го сватам нападот што се прави врз синдикализмот и врз колективните договори со сите овие предлог тестови што ги спомни колегата. Со ограничувањето на време траењето или? Не само со ограничување на време траење, веќе го предлогот закон за плати во јавен сектор, веќе тука можеме ние како синдикати да ставиме клjuč и да ги затвориме вратите. Се исклучуваат синдикатите, се исклучуваат колективните договори, се дава предност на правилници кои што со закон се забранети под нив да се даваат плата, се враќаат на голема врата, се враќаат, пак му се дава огромно значење на министерот за финансии. Значи министерот за финансии ќе биде еден таков суверен во државата што ќе биде и поголем од премиерот, кога се работи за плати, за надоместоци, за буџети и така натаму и така натаму. Се дава можност да намалуваат платите кога тоа ќе му текне на министерот за финансии или на владата. Се носи една вредност на бод со 3-4 алтернативи на вредност на бод. Вредноста на бод, односно платите ќе зависат од стратешките цели на буџетот. Добро, и кога меѓутоа тоа, извини само да ве прекинам, овој закон ќе важи за сите вработени во јавен сектор. Ќе важи за здравство, ќе важи за одбрана, ќе важи за полиција, ќе важи за администрација, ќе важи за сите оние вработени што ги извршуваат кои земаат пари од буџетот. И кои земаат пари од буџетот, ќе извршуваат работите за граѓаните. Вие не можете да донесете рамковен закон за плати и да кажете готово, ние имаме методологија и таа методологија е добра, бидејќи методологијата реално не е добра. Јас методологија тука не гледам, искрено да ви кажам. Ако методологијата е да биде покачена платата колку ќе рипне минималната плата, тоа не е методологија, бидејќи минималната плата еве годинава рипа 2000 денари, другата година може ќе рипне 500 денари. Ако тоа е моментот на покачување на плати во јавен сектор, а од друга страна владата излага и вика ни фалат работници и мораме да ги задржиме работниците, како ќе ги задржиме работниците? Дали ова се представува како таа долго најавувана и долго очекувана реформа во јавниот сектор? Не, дел од реформата и што да велат од другата страна? Имате ли комуникација со адресата, со ресорното министерство кое го предлага законот? Немаме никаква комуникација. Нели има социјален диалог? Имаме неколку, еве како синдикати може да кажат, со МИО имаме некоја комуникација. Со министерот за финансии немаме никаква комуникација. Со вице-премиерот Битики имаме барано 15 барања, над 10 за средби немаме. Примам. Значи, да повториме, со информатичко општество имаме комуникација. Со кого немате? Со министер немаме, со министерството за финансии немаме, со вице-премиерот Битики немаме, со труд и социјална политика. Да бидеме реални. Значи, пред неколку дена вице-премиерот Битики беше на телевизија, гостен, и кажа дека веќе не му е потребен социјален диалог, не му се потребни синдикати и дека ние како синдикати него сме го уценувале, односно сме уценувале владата. И поради тоа што сме уценувале, не знам дека сме толку јаки, они со методологијата веќе со нас нема да разговараат. Значи треба да знае вице-премиерот Битики како представник на владата дека во поглавијата кои ќе се отвора за предпристапни преговори во ЕУ, едно од поглавијата е труд и социјала. Во труд и социјала ЕУ ги вика синдикатите да кажат кои права се почитуваат. Тренчевска имавте солидна соработка. Со министерката Тренчевска имавме солидна соработка, имавме социјален диалог, имавме економско-социјален совет и одеднаш економско-социјален совет не е свикан 3 месеци, да не претеруваме, може 2. Имаме 3 нови закони. Повеќе. За вработените во цела држава, имаме закон за минимална плата кој треба да се донесе во март, а ние не сме почнале да седнеме да работиме колку ќе биде износот на минимална плата. Не сме седнале да го збориме закон за работни односи, не сме седнале да ги збориме закон за административни, закон за вработени јавен сектор, а правиме реорганизација во цел јавен сектор. Економско-социјален совет е столбот така на општеството кај нас. Трипартитно тело од влада, работодавачи и синдикати. Зошто владата не го вика тоа и ги напаѓа синдикатите дека ние не сме сакале социјален диалог, не може да го разберат. Дали законот за плати во јавниот сектор ве обедини на некој начин со оглед на тоа што имаше и синдикална поделеност и тоа не е тајна, со години назад ССМ има едни ставови, КСС други или барем се допирате по одредени прашања, меѓутоа генерално немате некоја позначајна соработка? Мислам дека немало никогаш различни ставови, нормално нашите интереси се исти. Разединетост постои нормално, секој има различни интереси веројатно, но јас би рекол дека целата несреќа со платите во јавен сектор, односно во администрација, во државна администрација, настанаа со последните измени на законот за административни службеници, каде што во основицата на плата нас ни ја вметнаа минималната плата. Значи, стартна позиција за нашите плати, за
да се пресметна нашата плата, сега е минималната плата. Наместо нивото на кое што работите и образованието. И сега ние во суштина дојдовме во ситуација да чекаме пораст на минималната плата, па линеарно нас да ни расте. Значи без разлика на која позиција сте ви, еве работите во администрација 30 години, сте стигнале до некоја висока позиција, така раководител, еве да кажеме на сектор, и вие утре ќе земете покачување исто онолкаво колку што ќе земе некој што вчера влегол на најниска позиција во администрација, линеарно. Тоа во ред е? Не е во ред. Апсолутно. Во една пригода го прашавме Дејановски овде, дали се согласува со ставот на поголемиот број граѓани кои работат во приватниот сектор и на големиот број компании кои го полнат буџетот, со ставот, со оценката, со впечатокот дека имаме преобемна, премногу вработена јавна администрација, во голем дел неефикасна, чест на исклучоците, меѓутоа факт е дека фрустрира податокот и вас исто како граѓани кои го полните буџетот во исто време. Сознанието дека има голем број луѓе во министерства кои не доаѓаат воопшто на работа, а добиваат плата, со години тоа така функционира. Не се работодавци. Сте и дале ли поддршка на владата во обид или се отворило ли некогаш прашањето дека е крајно време во Македонија таа реформа на јавната администрација да почне од намалување на бројот, односно од определување на оптималниот број, колку луѓе ни требаат во јавната администрација за да ги обслужат сите служби и граѓаните. Единствено такви разговори сме воделе со Манчевски, господин Манчевски која беше, значи тие има идеја тогаш за преземање на вработени од администрација во приватен сектор, во реален сектор. Меѓутоа нивните предлози беа дека они ќе ги испуштаат луѓето буквално, ќе ги префрлат во приватен сектор без никакви отпремнини, без никакви права. Ние тоаш дадовме предлози. Прво, значи дајте да направиме мораториум за вработување. Зашто не збориме за тоа? Добро, генерално е прашањето, дали би поддржале реформа на јавна администрација што подразбира и оптимизирање на бројот? Апсолутно, но видете, прво мора да прекинат вработувањата во администрација за да почнеме да ја намалуваме бројката. Не можете вие секој ден да вработувате. Сега имате таму луѓе кои што се пред пензија. Така? Значи вработуваме секој дневно нови луѓе во администрација, ама цело време збориме дека треба да ја намалиме, дека е преобемна администрацијата. Апсолутно. И јас можеби се слагам дека е преобемна, но дајте прво да направиме мораториум на нови вработувања. Еве денес да отвориме на агенцијата за администрација, ќе видиме стотина огласи таму за институции, вработувања нови. Така? Колегата многу го потенцираше ова. Значи, мораториум сме барали, ќе бараме се ишто. Вие имаме 132.000 вработени моментално во јавен сектор. Зборам за цел јавен сектор, не зборам за администрација. И вие како новинари мора да кажеме дека е полиција, армија, значи не е тоа новинарите треба да научите да направите што е јавен сектор, што е администрација. Кога ќе кажете вие администрација, ние мислиме на административни службеници. Тоа се вработени во министерства, локални самоуправи, агенции, фондови. На број 13.000 луѓе. Генерално јавниот сектор. Не. Јавниот сектор сакам да речам, значи, реформа на вработените во јавниот сектор. Ако збориме за јавен сектор, можеме да збориме ние со податоци. Во рок од 2 години имаме минус 2.000 доктори. Што да напуштаат од држава ради мали плати. Во рок од 2 недели јас од едно ајде да не кажем од каде имам 40 самостојни напуштања на државата ради млади плати. Но на сметка на тој кусок во јавниот сектор имаме зголемување во администрацијата со партиски кадри. Веројатно ги имате и тие податоци. Кажа колегата, значи тоа никој не го спори, меѓутоа синдикатите не се работодавачи. Ние сме кажале јавно, ќе го повторам тоа секој пат кој ќе бидам ако некој ме праша. Кој не доаѓа на работа, треба да се напушти сам. Апсолутно. Не можеме ние да одговараме и да браниме работници кои не работат. Ние тука ги браниме работниците кои заслужуваат да имаат пристоен и достоинствен живот во Македонија. Ништо друго. Со оглед на тоа што имам многу прашања, малку време, би сакал накусо да чујам што има ли епилог некаков од незадоволството од Министерството за финансии и каква разрешница ќе добие тоа таму, најавеното зголемување на платите за 30%, па потоа одстапувањето од таквата намера од страна на министерот. Вие го обвинивте дури дека го доведовте во прашање поточно неговата кадарност да го води тој ресор, бидејќи и шефот на државата поради него останал без плата. Во која насока тоа се развива? Па не знам, еве мислам дека министерот за финансии нема никаква реакција од негова страна. Поништени се одлуките, плата луѓето нема да земат. Зголемена плата, така, додаток. Додатокот, меѓутоа се додека не се измени законот, како што кажете, тоа ќе кажеме сега, вработените во МФК имаат можност да се тужат за тој додаток на плата, односно зголемување на плата.
Во овој закон за плати во јавен сектор за чудо Божие се ставени платите на функционерите, односно коефициентите на функционерите. Ќе сакаат изгледа со односење на коефициент да се зголемат платите, меѓутоа реално некој има поставено во минатото прашање дали треба функционерите да имаат зголемени плати. Можеби некој да, ама реално повеќето не. Ако гледаме така дека нас не намалуваат плати на секаде, еве моментално во обвинителството намалува додатоци на плата, министерот за финансии работа, вместо да зголемува како што најава, намалува кај што ќе стигне, нека се намали прво неговата плата и нека министерката за труд се намали незината плата, бидејќи носат закони и решенија спротивно на уставот. Ако веќе ние идеме да носиме законски решенија каде што ќе кажуваме нема колективни договори, нема синдикати, нема зголемување на плата, туку ќе правиме методологија да кажеме колку веќе зголемиме, а не зголемуваат, дајте, нека понесе некоја одговорност. 30 години самостојност најавуваме реформа во администрација, 30 години немаме никаква реформа. Само некои новини измислуваат. Она што го потрегна да кажа колегата министерот Манчевски тогаш, не можам да кажам дека беше лошо решение. Да, не се предвидува отпремнини, меѓутоа се предвидува да се даде можност на вработениот во јавен сектор да бира дали сака да иде во приватен сектор. Немаше тука отпуштање. Тука ќе имаше и до едукација, до обуки за луѓето од јавен сектор да за поголеми плати да во приватен сектор. Зошто не го отворивте тоа прашање и со наследникот? Тоа ќе прашате владата. Ние се разговаравме, почнавме да водиме преговори. Зашто тоа не се случи, ќе ви кажам, пошто не се донесе законот за висока раководна служба, што до ден денес нема да се донесе. Се носат само закони за вработени, а закон за функционери никој нема да донесе. Ајде Кусов, само ве молам, колку од ветеното од актуелната влада е исполнето во однос на пример на СОНК, еден од најбројните синдикални организации во рамките на КСС, бидејќи беа силни натагањата во претходната учебна година, дали ќе почне дали ќе заврши на време, па дали ќе почне новата исто така на 1 септември поради незадоволството во СОНК. Тоа се привремено примирие таму или е решен проблемот? Видете, тоа што го договори СОНК со владата тогаш, тоа е завршено, се испочитува во првиот дел, значи сега ги очекува уште од договорот уште едно зголемување од, мислам дека околу 5%, исто договорено со тогашните преговори. Така да, од страна на СОНК, колку што сум информиран од страна на претседателот на СОНК, дека тоа што го договориле тогаш, далеку е од ситуацијата таму од розова, нормално, во образованието, знаете и сами. Меѓутоа, тоа што се договори е за некоја пристојна плата на наставниците и на професорите, до сега се почитува. Како ќе биде понатака? Во однос на другите ветувања на владата, дали се почитуваат? Колку генерално оваа влада која е социјалдемократска, која предводи СДСМ по идеологија, навистина се бори за работничките права и помага во тој дел? Јас моментов искрено да ви кажам, не гледам дека се бори за работничките права, бидејќи имате предлог закон за работни односи каде што се укинуваат колективни договори. Се вели дека ако се донесе ваков закон за работни односи, сите колективни договори што се на сила ќе престанат да важат за година ден. А ако престанат да важат колективните договори кои сега се подпишани за година дена, значи ни паѓа општиот колективен договор за приватен сектор. Значи приватен сектор нема да има денови за годишен одмор, нема да има додаток на стаж, нема да има боледување, нема да има ништо. Ќе падне општиот колективен договор за јавен сектор. Истото не следи на нас. Ќе падне гранскиот колективен договор на УПОС, ќе паднат безброј поединечни колективни договори и во приватен сектор и во јавен сектор, веќе се истечени. Бидејќи време трајање на колективен договор е 2 години, а важат се до подпишување на нов. Доколку помине ваков закон за работни односи, значи веќе нема да имаме колективно договарање. Се кршат сите меѓународни конвенции кои ги има подпишано на Македонија, за да се даде дозвола на еден министер да кажува кој може да подпише колективен договор, кој не може да подпише колективен договор. Се навлегува во независноста на претседател на држава, на судски буџет, на обвинителства, на институции што се предвидени во устав. Ова го елабориравте и на почетокот. Генерално беше прашањето колку од ветеното оваа влада го исполнила во однос на многу работи од законите не се почитуваат. Еве не се земаат дневници за службени патувања. Пример. Имате таму ризични работни места, додаток за ризик, никогаш не се исплаќа. Што се почитува од законите? Ние може да носиме текстови колку сакаме. Меѓутоа се почитува само тоа што ќе се намали како право. Во овој закон за работни односи покрај тоа што го каже колегата, ќе стане невозможно да се склучат колективни договори.
како се формулирани сега, како се докажува репрезентативност, дека покрај бројката вие ќе мора да докажете дека имате, не знам, 3 колективни договори поддржано или подпишано, па кој го има тоа од нас? Еве како гранкови синдикати. Имаше упас. Меѓутоа, сакам да спомнам една многу голема небулоза во овој закон за работни односи, која што не е работа за оваа дебата, меѓутоа мора и вие како новинари да се насочите дека таму страшно се намалуваат правата на родилките. Разработете ја таа тема. Значи, страшно се намалуваат. Во Македонија, која што реално 21 е намалена за 10.000 луѓе само од негативен прираст, уште им ги скратуваме правата на родилките, кои што претходно беа веќе кратени на неколку пати со други закони. Прилично сте усогласени во ставовите, барем така звучи утрово. УПС имаше предупредувачки штрајк минатата пролет или есен? Април месец. Во април минатата година. Зошто не ги поддржавте како КСС? Видете, ние бевме тоаш во комуникација, значи ние бевме на став дека нема синдикатите во суштина силата произлегува од членството. И ние реално немаме, самите колеги во ССМ и во УПС увидува дека во суштина многу тешко е да се организира штрајк кај нас. Ние бевме на став дека треба да се организираат протести. Значи, после работно време, кај што би донеле некоја маса на луѓе и би го искажале својот став. Така да, тоа касно ја почнавме комуникацијата и мислам дека од таа причина оние веќе беа влезени во организирање на тој штрајк, па и не се видовме тогаш, само комунициравме преку мејл. Меѓутоа, да, силата е во заедништвото, во суштина ние имаме исти интереси и јас мислам дека треба крајно време веќе да се организира нешто заеднички. Добро, или вака да го поставам прашањето со оглед на тоа што изнесовте голем број забелешки во однос на функционирањето со владата и сметате дека владата не се грижи доволно за работничките права. Сметајте дека нема воопшто комуникација. Значи како оди ова? Они си го пишуваат законот, дотолку повеќе. Најнер ставаат и чао. Тоа беше следното прашање. Не сте воопшто задоволни од односот, од третманот на владата, на државата, на работниците во Македонија. Дополнително на тоа, еве ССМ е онаа минимална синдикална кошница што секој месец ја пресметува. Деновиве се прави пресметка на јануарската синдикална кошница, бидејќи се чека статистиката, меѓутоа онаа декемвриската покажува дека на едно 4-члено семејство во декември 2022, значи пред 2 месеци му требале 51.235 денари за задоволување на минималните потреби, за да преживее на минимум. Со оглед на сео во ова што го зборуваме и на износот на синдикалната кошница, имајќи ги предвид и платите во Македонија кокави се, каква пролет на синдикален план ја очекува Македонија? Мислам дека уште потешка. Денеска треба статистика да излезе со официјалните податоци, ние да ја преработиме, односно колегите од ССМ. Од она што го знаеме, мислам дека на оваа веројатност 51.235 ќе се покачи минималната за 2000 до 2300 денари, значи ќе биде околу 53.500 денари. Додека не плани инфлацијата, минималната кошничка ќе расте. Од тие причини, еви колегата, мислам дека ставовите кажавме, си не се усогласени, ќе го поправам само, УПС протестираше во април, протестите беа супер организирани со огромен одзив. Мислам дека е време ние работиме како УПС и со синдикати надвор од ССМ и со синдикатите во ССМ да организираме заедничка пресконференција прво, потоа јавна дебата на која ќе ги поканиме представниците од власта, бидејќи они на нас не канат, да дојдат да ни објаснат што сакаат да кажат со сите прелог закони, што ќе ни следува и што ги очекува вработените и работниците во Македонија пролетоска и во текот на оваа година. Бидејќи како што тргнала работата, ние ќе бараме работници не само што ќе увезуваме од Западен Балкан, Индија, од Авганистан, ќе бараме работници од било каде, бидејќи сите ни отидоа во странство. Може да се очекуваат штрајкови или протести, како што вели представникот од КСС Негриев? Тоа е вечна дебата и во синдикатите внатре. Мој личен став е, значи, дека денешните синдикати немаат сила да организираат штрајкови. Тоа е мој личен став. Значи, јас ќе ја поддржам секоја одлука внатре во нашите тела, и ако има и за штрајк. Меѓутоа, моје мислење е дека е подобро да се организираат протести. И, како што кажа колегата, редно е да организираме ние на дебата и да ги поканиме ние представниците на владата. Мислам дека ќе дојде време, ќе имаме сила и за штрајкови, за протести, бидејќи како што тргнала работа, само тоа ќе ни преостане.
Ви благодарам многу за учеството во утринската програма на Телм. Благодарам на покана. Фала на покана. Почитувани гледачи, како што најавивме, се враќаме на тема земјотрес во Турција и се селиме на плоштадот во Скопје каде се организира хуманитарна акција, од таму известува нашата КТ.